Продолжува доминацијата на селекциите на Фудбал Старс на локално и регионално ниво, кога се во прашање генерациите 2001, 2002, 2005, 2006 и 2007 година, како и Детската лига. Тоа го потврдуваат постигнатите резултати во изминатиот викенд. Во Куманово, во регионалната лига во рамките на осмото коло, генерацијата 2001 на Фудбал Старс го победи Куманово со 4:1, додека пак генерацијата 2002, која исто така играше во Куманово, Куманово 2012 оствари убедлива победа над Фудбал Старс со 6:0. Во Пробиштип, во Детската фудбалска лига седмо коло, за генерација 2005-2006 година, ФК Рудар, ФК Фудбал Старс 1:3, а кај генерацијата 2007 година ФК Рудар го победи Фудбал Старс со резултат 3:2. Во Детската фудбалска лига во заостанатото четврто коло играа екипите од генерацијата 2005-2006, а ФК Фудбал Старс го победи Кит Го со 5:3. Кај генерацијата 2007 година уште поубедлива победа на Фудбал Старс над Кит Го со резултат 8:2. Во Општинската фудбалска лига на Кочани во прво коло во Горни Подлог, Фудбал Старс одигра нерешено со Облешево Штрци, резултат 2:2. Екипите од генерацијата 2003 и 2004 година во регионалната Југоисточна лига ова коло беа слободни.